и по век и половина унапредување на правата, повеќето општества во светот сѐ уште имаат проблеми со положбата на жените. Јас не би ги нарекла проблеми на жените, туку проблеми на општеството кои се прекршуваат врз грбот на жените и се условени од културни норми кои во основа се патријархални, се пресликуваат во сите институции на општеството. Понекогаш самите политички партии можат да придонесат за да се зголеми бројот на жените на одлучувачки позиции. We never had quotas in Sweden, and there is a big debate about it, especially when it comes to boards. Можеби најдобриот пример за тоа колку тешко се остваруваат човековите права и колку труд треба за тие да се одржат е борбата за родова еднаквост. Женските права се дел од човековите права. Ние не можеме да говориме за човекови права ако имаме дисбаланс помеѓу половите.